Медиумите за време на референдумот да не завземаат страни, порачаа денес од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Спротиставени страни ги нарекоа сите иницијативи кои ќе водат јавна пропаганда, за или против. Пред референдумот АВМУ им порача на медиумите дека ќе мора да известуваат професионално, да не емитуваат пораки насочени кон насилно уривање на уставниот поредок, кон подтикнување, повикување или кон разгорување воена агресија, говор на омраза, ниту да подтикнуваат национална, верска, расна и етничка омраза, ксенофобија или други форми на омраза. Радиодифузерите да известуваат избалансирано за сите учесници во процесот на референдумско изјаснување, а не да заземаат страна. Односно да не фаворизираат ниту една страна, за или против. Но ова се само препораки од агенцијата, оти во законот за референдум нема пропишано правила за известување. Сега агенцијата дава препораки слични на оние кои важат и за избори. Сепак очекува заинтересираните страни да дадат свои предлози и ќе ги соопшти правилата за известување на 17 август. Мониторингот што ќе го врши агенцијата ќе биде во согласност со овие препораки. Имајте предвид дека станува збор за исклучително важно прашање. Очекуваме медиумите да се однесуваат согласно улогата што имаат во развојот и непреченото одвивање на демократските процеси. Инаку во она што денес е објавено од АВМУ, се очекува медиумите да не го наметнуваат своето мислење во вестите и дебатните емисии. Може да се објавуваат анкети, но јасно треба да се наведе нарачателот, институцијата која го спровела, периодот на спроведување, применетата методологија и големината на испитаниот примерок. Анкетите можат да бидат пуштени во етерот најдоцна 5 дена пред референдумот. Просторот за реклами нема да се зголеми и во еден час ќе може да се пуштат 12 минути како што и сега, но оние кои ќе бидат за референдумот ќе мора да бидат јасно означени.